Барањата на одгледувачите на овци, во кои свој интерес наоѓаат и ветеринарите, се усвоени и на тој начин е постигнат договор со Министерството за земјоделство. Новата системска мерка за предадено јагне во кланичен капацитет во висина од 400 денари ќе продолжи во текот на цела година, а не само до мај како што беше досега. На нивно барање, основната субвенција во износ од 1200 денари по грло продолжува. Информираат од Министерството за земјоделство. Постигнатиот договор на овие сточари им ја отвара перспективата за постабилно производство и елиминирање на дел од неизвесноста. Не е нај, али па би до некаде минимално, нели, може нешто да се покрива барем трошковите што ги имаш. Према ако и гледаш спрема цените, малку е. Колку според вас би требало? Е, бе, низ под 1500 треба, таа обележеното јагне, низ под тоа не е исплатливо. А 400 денари за И тоа е малку. Колку според би требало? Е, бе, оно за тоа, а предаденото јагне низ под 600 денари не треба да биде. Паралелно со ова, ваквата одлука ги засега и ветеринарите кои минатата недела од Штип реагираа на намалувањето на субвенциите во сточарството. Ќе се одрази позитивно, затоа што сите оние сопственици на овци ќе остават, значи, женски јагниња, ќе остават приплод за наредната година, со тоа се зголемува, значи, бројот на овците, на јагнињата во Штипскиот округ и можеме да кажеме дека со тоа се зголемува и работата на ветеринарните доктори. Субвенциите во случајов се однесуваат за околу 150.000 овци.